Македонци, чеда, потомци на Македона Бога. Каде одиме? Одиме да го довтасаме крајот на светот. Кој не води? Александар, македонскиот цар и ослободителот на светот. Што правиме сега? Пееме пеани на Аполона Бога во Дион, светиот македонски град, Дионисовите чествувања траат. Што сме уште? Потомци на Орфеј, митскиот цар на Македонците, кој не учеше на световните и древните таинства и мистерии. Добро дојдовте во нашето село во Требиште, добро дојдовте во нашиот крај Голобода. Би сакал да кажам нешто на кратко од историјата на нашето село. За прв пат село Требишта веќе можеме да го најдеме во турските дефтери од 1467 година. Таму се пишува дека село Требишта постои и би имало околу 31 куќи, кај живее едно македонско население, чиста. И од тогаш веќе го имаме ова село. Процесот на исламизирање на селото почна околу 1815 година. Селото до 67 година е била мешана, имаше и православни и муслимани. Големо село е, би имало пред неколку години до 5200 души. Сега веќе од мака, од економски проблеми се избегани, а моментално тука овде живеат околу 1800 жители. Јас сум од Клење, се викам Пане Мазниковски, а ми е мило многу што дочекавме да се видиме с вас и со сите наши роднини. И Македонците во Македонија, а и со Македонците во Албанија, во Голобур. Сме дојдени денеска на Ѓурѓевден, за многу години свите, и вие, и ние, и дока што имат Македонци во светот. Јас сум од село Требиште, Голобордо, и сум среќен многу што го дочекам овај ден да покажеме нешто и ние како Македонци од Голобордо. Тоа ми е се и многу се израдував кога кажа амбасадорот од Македонија во Тирана дека ќе се отвори еден премин во Џепиште Требиште. Затоа ние сме блокирани, ако се може тоа да ни се направи, ќе ни се направи многу една добрина за нас. Сите браќа сме, најдалечното село кое е, нека разбере сите. Требиште е. И ние сме најкрајното. За да дојдеш од Елбасан за Стебло, Сега, сега, не само најдалечното. Јас сум Цветан Мазников, претседател на заедницата од Македонците во Албанија, со од Клење. За мене е поблизу Стебло. Ама треба да се отвори Требишта. Браво, тоа е село. Зашто таму се концентрирани народот, не од теја, ове е теја. Таму е народот сега што остана. Другиве села Клење, Стебло, овие се избегани. Чакај, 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 чакај. Теја треба да се отвори Требишта, зашто таму е концентриран народот, за да го имат поблизу. А попреко треба без друго да се отвори и Стебло. Се е видено и е имано три премини во Голобордо. Да. Миреше, Требиша и Лакајца. Стеблово. Порано. Оружја. Подај рака, брат брата. Македонци сме си ние. И пеан слави. Боже, слези долу во полето, па ми врати ти чупето, да ми пеат пеаните, да службуваат твојта служба, да растураат душманите. Македоне, мили Боже, врати ни ја ти силата, да се крене фалангата како... Тоа немаме, државата не вади рока, ништо. Ние сме еден камен меѓу две нивје. Ниту таја, ниту таја. Албанија ни вели, вие сте Македонци. Македонија нема право да кладе рока и ние сме нивје. Е, тоа е сите.